Денеска за мене е голем ден. А кога некој ден е голем, доаѓаат луѓе да честитаат, да се видиме, да се поздравиме. Па во таа смисла, јас пред се прво да изразам благодарност за прекрасните зборови изговорени од градоначалникот на нашата општина Коста Јаневски и од директорот на Институтот за фолклор од Скопје, господинот доктор Ермис Лафазановски. Овие зборови ми легнаа на срце и тие ќе бидат уште еден поттик повеќе да продолжам со мојата работа и еве, јас ве ветувам дека тоа ќе го сторам, само здравје и живот од Господ. Ред е да ве поздравам сите по ред. Срдечни поздрави и добре дојде до градоначалникот на општина Струмица Коста Јаневски, кој покажувал и покажува голем интерес и разбирање и во границите на своите можности и можностите на општината обилно ја помага културната дејност во општина Струмица. Поздрави до директорот на Институтот за фолклор Марко Цепенков, Ермис Лафазановски, и честитки за 70-годишното јубилеј на оваа висока научна установа. Ги поздравувам научните работници, учесници на овој научен собир и ја изразувам мојата благодарност за нивниот одзив да земат учество во работата на симпозиумот. Поздрави до директорите на научните и културните установи од Струмица со кои имам плодна соработка. Ме радува присуството на мојата потесна фамилија, која со своето присуство ми ја стопли душата. Поздрави до сите информатори кои ми кажале или испеале барем една песна, приказна, легенда или некоја друга фолклорна творба. Многу им благодарам. Поздрави до пријателите и останатите присутни. Драги пријатели, денеска славиме два јубилеја. 70 години Институт за фолклор Марко Цепенков од Скопје и 50 години фолклористичка дејност на Иван Котев. Од оправдани причини, ова обележување на двата јубилеја доцна една година. Сепак, благодарен сум на Бога што еве ќе ги обележиме на најдостоинствен начин. Почитувани пријатели, се навршија 50 години од мојата собирачка дејност.